сколько это будет. Да, сейчас. Делов. Все, может, по высоко из него фаворита на повера, по примену Делов. Рамос. Продолжает Тодоров. По Галевски има отворен простор за евентуално да влезе и да центрира сега притана. Може би го изненади Шарковски, но не можеше да стигне за топка. Само Делов. Ай, вот и момент. Сега работнички на потек. Да ги продължат. Суистил. Да, Киевски добя топка от Шарковски. Десно е Тодоровски. Повратна. Повторя на Киевски има доста простор. Бараше топка Аними. Юнисей, вместо Рушевич. Но и сега е доби, може да бие. Знае дека во зоната на шут, во зоната на шут за Рушевиќ е 25 метри, па може би повеќе. И затоа веднаш беше фаулиран. Ова е добра позиција за центар шут, е евентуално и за директен удар, но многу по-опасно би било центар шут пресезен за некој кој да го игра со глава.